Најмалку 50 дечиња ќе останат на листа на чекање за прием во детската градинка Астибо. Во моментов место за нив нема во ниту еден од клоновите. Ова е моментална, но не и конечна бројка на деца на оваа листа, зашто уписите во градинка сѐ уште траат. Моментално во нашата градинка имаме запишано 850 дечиња, но сепак, за жал, останаа над 50 дечиња на листа на чекање. Моментално сѐ уште течат уписите на деца, доваѓаат, поднесуваат документи, со тоа што некаде до 20 септември ќе ја имаме целосната слика за тоа колку дечиња ќе згрижиме. Дали овие деца кои ќе останат на листа на чекање имаат надеж за прием оваа година? Сите оние дечиња кои што во месец септември нема да се јават во градинка, на тие места ќе бидат запишани дечиња од списокот на чекање. Според директорката Трајчевска, најголем проблем со сместувачки капацитети детската градинка има во клоновите Бамби во населбата Баби и клонот Сончогледи во населбата Сењак. Заедно со другата детска градинка, околу 200 дечиња секоја година остануваат на листа на чекање. Надеж дека ситуацијата конечно ќе се промени е изградбата на детската градинка во населбата Сењак, чиј капацитет е околу 200 места.